Поезија. Блаже Конески, 1921 – 1993. Арс поетика. Старему Џивџану голиштарците му викаат: „Бре, ние сме попеснари од тебе. Чуј не. Џив, џив, џив.“ А стариштето им се одговара: „Деца, тоа треба да биде леко и меко, силно а милно, жално ем пално, со горчлив опит, со згручена мака. Џив, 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 вие уште не знаете така.“ Зборот. Одсекогаш сум мислел за излишноста на зборот, дека најмалку го трога тој онега што му е упатен. Откаде тогаш таа потреба да се изразуваме дури со ритам и рима, дури со алитерации? Тука види ја сега бесмисленоста на земните извори. Било на ќуќур, било на вода, било на грлен извик. Тоа е порив и за смисла не прашува. Отпор. Поради силниот збор, макар на непризнат јазик, сѐ уште одбирам звуци на македонската лира. Тоа е мојот штит, рамен на вашата сила, силници, зашто гробот со сите и вас ве збира. Спокојство глумам пред вас, дури созвучја барам, или тајновито име негде во нашиот предел. Тоа е мојот облок во морничавата игра. Тоа е мојата мисла, упорно што сум ја следел. Ацо Шопов, 1923 – 1982. Раѓање на зборот. Глушт на глушт. Камен врз камен. Камена шума и ѕемнина. Глушт на глушт. Камен врз камен. Од камен и ние обата. Чади ноќта. Зборот се двои од темнината. Модар јаглен му гори во утробата. О, ти што постоиш, зашто не постоиш? Небото го лулаш, земјата ја вртиш. О, ти што постоиш, зашто не постоиш? Земјата јачи под камени плочници. Иде замелушен од своите смрти, зборот што ги крши сите слепоочници. Глушт на глушт, камен на камен. Својот гроб со прокуда го копам. Отвори ме, проклетио, ти тврдино камена, да изгорам во јагленот на зборот, да се стопам. Во сонот на црната жена. Телото твое црна маслина, најтемна бронза, најдлабок звук, звук од тамтамите од твоите предци, од нивните старински кори. По небото на твоето тело заорува невидлив плуг и од црните бразди секавично изгреваат сите потопени зори. Телото твое, неуморен ритам, крвоток на океанот, светлина темна што ме води по патека опасна и тесна, од детството што ме прогонува, од порано, уште од утробата мајчина, од првите зачетоци, најнесвесните. Сега разбирам зошто не успеав да ти испеам ни една песна. Зашто самата си песна над песните. Исплашен и страшен стојам под небото на твоето тело, од твоите црни магии вџашен. Ти ме разболуваш и ти ме лекуваш. И ми велиш: „Јас сум твоја ноќ и твоја вечна луна. Биди спокоен, тука ќе векуваш.“ Мојот сон е пострашен и од најстрашната буна. Луно, црна луно, од твоите магии вџашен, немам збор да ти противречи, немам сила да ти се спротивстави. Луно, црна буно, незарасната, неизлечена рано, неусетно паѓам и тонам во твојот сон, како афричко сонце во океанот. Гане Тодоровски, 1929 – 2010. Букви. И Б, и О и Л во бол. Два консонанта, еден вокал. Се оној тон во познат мол, црн звук на стихов што му дал. И Б, и О, и Г во болк. Се збир што не знам да го зберам. Кога на овој најпрост слог ќе смогнам да му најдам мера? И Б, и О, и Ј во бој се само букви три, што зборат дека низ сиот живот свој сум должен да се борам. Песни за жената. Жената е, жената е бело маче годиначе, речна слатка тресопатка, вита ива миризлива, мека трева што подгрева, боцкав венец крај кладенец, мрава сешто што преправа, кревко птиче на зимниче, тивка соба во злодоба, прва љуба до прељуба, свила што се распостила, летов сенка за солнето, глина полна сончевина, утро в сина виделина. Жената е, жената е гиздавица, жегавица, кивавица, лизгавица, лигавица, ждригавица, брадавица, државица, ракавица, секавица, плускавица, букавица, кукавица, валавица, палавица, рскавица, витлавица, капавица, брблавица, наздравица и лавица. Жената е, жената е мома грда немажена, мома лична премажена, мома вредна трижмажена, млада вдова натажена, пресна плуска раздражена, прва љубов разнежена, доцна вечер поснежена, златна лира обжежена, злост три шклета наежена, жед в 100 грла намножена, ѕвезда в дланки доближена, младост в жили раздвижена, мајка кутра загрижена, сказна долга најсложена, жар во искри разложена, желба в живот продолжена, немаштина задолжена, моќ со занес вооружена, нејаснина опкружена, таа жена, жена, жена. Жената те, жената те загледува, подгледува, надгледува, завабува, забавува, заграбува, преграбува, заслабува, доабува, настрвува, зацрвува, оветвува, расчувствува, блаженствува, тиранствува, поседува, последува, проследува, прославува, исправува, претставува, прејадува, појадува, дојарува, подгребува, прегребува, погребува, досадува, засладува, подмладува, зацедува, прецедува, доцедува, ува, ава, ива, да е жива, да е жива. Анте Поповски, 1931, 2003. Глаголица. И сонцето сосема се спушти, и буквите излегоа од зборот, и Исус се симна од крстот за да те побараат. А ти, никој да не те разбере, како овенато јаболко заборавено на полица, како осамен монах во пештера. Само си молчиш и сам саме си глаголиш, некоја црна глаголица. Македонија. Стиснете ги тревките, неа ќе ја исцедите. Навалете се врз каменот, името ќе и го чуете. Симнете се во реките, дното со неа ќе ве почести. Легнете да починете, и ноќта со неа ќе ве покрие. Непрочитано писмо. Врз секоја карпа, врз секој камен, некој знак. Длабел некој низ мракот на времето знаци, со камен врз каменот. И сега целата татковина е некое неодгатливо писмо. Знаците истетовирани врз карпите, стопени со времето, втиснати во сеќавањето на народот. Сега се свети знаци, низ кои струи и крвта, и тајната на македонскиот збор. Изгорени гласови, неоли, крвави засеци на ножот, осенчени со крик на големи погибии. Целата татковина, свето и непрочитано писмо. Петре М. Андреевски, 1934, 2006. Лакримарии. Лакримарии е шише во кое европските дворјанки собирале детски солзи за разубавување на лицето. Нашите мајки пак ги собирале своите солзи, за да имаат што да однесат на гробиштата. Го испратив мажот ми на војна. Си го купив шишето за солзи и го викнав сонцето дома. И му реков да седи до мене, да ме гледа, да се гледаме, да не ми е празна собата и да ми свети додека плачам, дур го полнам шишето со солзи, да не без нив да се посрамотам, да немам со што да го пречекам. О, ти сонце, што секаде гледаш, кажи колку пати го наполнив садот и колку пати го истурив. Кажи и дека уште плачам, собирајќи солзи. Барем солзи да му однесам на гробот. Лицето на зборовите. Кога ја прашав баба ми како да го запаметам лицето на зборовите, таа како да се врати некаде оддалеку, ме гушна и ми рече: „Нивното лице не е едно, како и нашата мака, што не е само една и не е само за еден.“ Така, во скутот на баба ми, на нејзината шарена скутина, ја запознав мојата татковина. Тркалезни форми. Тркалезни ти се очите и местата од кај што ме гледаш, управувајќи со моите движења. Тркалезна ти е устата, што ги оданочува зборовите и што ја прославува насмевката. Тркалезни ти се рамената и тркалезен ти е вратот, што е единствено скеле од каде сета татковина е видлива. Тркалезни ти се дојките, што се подвижни камбанарии, подигнати пушки од заседа. Тркалезни ти се брадавиците и медното саќе на нив, и млечниот рудник, првата почва, првата средба со исхраната. Тркалезни ти се слабините, тркалезно што се шират, рамномерно што се враќаат. Тркалезна ти е половината и ветрот што се врти околу неа, како колцето околу оската, како преѓата околу вретеното. Тркалезен ти е папокот, што е лузна на раѓањето и сеќавање на точката од кај што тргнал животот. Тркалезни ти се колковите, од кои се одбива светлината, што е единствено вратниче за во мракот и за в помрачина. Тркалезни ти се колената, што ги чекам да ми проговорат, и тркалезни ти се петиците што те одделуваат од земјата. Тркалезна ти е прегратката, кога ме љубиш, кога те љубам. И тркалезна ти е солзата, кога од мене се разделуваш. Тркалезна ти е трпезата на која ручаш и вечераш, а и лебот и садовите ко трпезата се тркалезни. Тркалезно ти е јаболкото што го честиш со устата, и тркалезно е виножитото во лубеницата што ја отвораш. Тркалезна е водата што ја зафаќаш со грстите и водата кога ти прави место, помагајќи ти да се искапеш. Тркалезно е и семето што го засејуваш во нивата. И тркалезен е надолу патот по кој слегува неговиот корен. Тркалезно е сонцето и сончогледот, што изгрева заради тебе, заради твоите тркалезни форми, без кои и јас не знам кај би гледал. Матеја Матевски, 1929, 2018. Ѕвона. Некаде ѕвони, некаде далеку ѕвони. Звуците се бранови на ветерот низ тревите подгонети. Некаде ѕвони. Продолжително, остро и нежно. Глуво е сѐ. Цел ритамот плиска по брегот на железото. Некаде ѕвони. Шибни ме високо и бездно. Бегајте низ кафезот звучен, глуво и безнадежно. Некаде ѕвони. Малечок, ѕвонам и врискам. Сѐ е затворено. Опчинец за звуците сум виснал. Некаде ѕвони. Удри ме. Колку сум храбар, а питом. Време, удри и ти по споменот, грубо и незаситно. Некаде ѕвони. Премногу дамна и сега. Сѐ боли, небо. Потребата на звуците познати. Легни ме. Велес Милевски, 1949. Концепт за книга. Ниту една книга не може да биде забранета книга. Вжештувањето на кладата постепено не внесува во делот на ненапишаното. Затоа, ниту имало, ниту ќе има забранета книга. Но помислата да ја исклучиме можноста за забрана е крик или идеја за тестамент, за книга што ќе ја доживее слободата за читање. Потребата да ја кажеме оваа вистина не качува на високо. Слегување оттаму нема. Раде Силјан, 1950. Лажно време. Си имаме море несолено, си имаме поле неорано, си имаме народ за броење, си имаме жени доилки, си имаме семе изртено. Се си имаме, и време за распродажба, и деца за прокуда, и сонце што не заоѓа. Си имаме море несолено, си имаме многу татковини, се си имаме. А утре, можеби, народ ќе немаме. Македонија и Македонците. Македонија, земја на идеали. Македонија, земја на фестивали. Македонија, земја на семинари. Македонија, земја на праматари. Македонија, широка постела за знајни. Македонија, неорано поле за парадери. Македонија, развеан бајрак за безнадежни. Македонија, темен облак за неродените. Македонија, заборавена од Македонците. Македонија, опеана од Македонците. Македонија, најголема мака за Македонците. Михаил Ренџов, 1936. Јас. Елегии. На Лилјана. Таков сум каков што сум. Не безгрешен, туку грешен. Гладен, страден, безутешен. Таков сум каков што сум. Немирен и смирен, недопирен, смислен и обмислен, лај ветер, дуни магла, сетен и несетен, смирен, мирен, недопирен. Во небото и во себе загледан, со нечестивиот споредуван. Сам, без сенка и со сенка. Семка која цути, а и раѓа. Птица која лета, а и паѓа. Именка која оди, не се враќа. Тодор Чаловски, 1945, 2015. Дарови. Го сакам утрото. Твоите зборови ги сакам. Плиснати како далга во срцето на мојот народ, со милост Божја и чисто привидение. Го сакам пладнето. Твоите прекори ги сакам во туѓото сеќавање што наоѓаат свој почеток извирајќи од врвот на нужното сомнение. Го сакам са мракот, твоите неспокои ги сакам, со кои беспоштедно ми го откриваш светот, кругот неизвесен и преполн искушение. И ноќта ја сакам, потешка од реченица, во која не е премолчана неправедната историја, довикот неповторлив и вечен ко откровение. Ја сакам полноќта. Твоите таинства ги сакам, заводливи од мека небеска топлина. Ѕвездата во нив будна за нашето спасение. Го сакам, о време, и мојот дел во тебе. Говорот што им дава смисла на јавето и сонот. И душа ми исполнува со восхит и вдахновение. Влада Урошевиќ, 1934. Детска летна приказна. На ридот седат деца меѓу пожолтената трева. Зад ридот има ѕид. Зад ѕидот расте бавча, а потоа пак рид. Се крева голем облак некаде зад ридот. Зад облакот почнува веќе море. Зад морето има остров со сини и розови шуми. Зад шумите расте стебло со горчлив корен. Зад стеблото седи маѓепсник и нас неуми. Зад маѓепсникот се отвора бавча што има познат вид. Зад бавчата еден ѕид одново се крева. Зад ѕидот, ете пак, се исправа рид. На ридот седат деца меѓу пожолтена трева. Митологија на сонот. Ноќта има правило свое. Нагло исчезнува тлото. Постелата е ковчег Ноев. Сонот е последен потоп. Тој планините ги голта. Водите врз сѐ се пластат. Ошумоглавени од солта, ни рибите не ќе се спасат. Ковчегот вшир не носи. Небото над нас се лула. Одеднаш допир во коси. На будењето тоа е гулаб. Стануваме, не многу вешто. Планините пак си се вишат. Не потсетува на нешто тлото што слабо се ниша. Лоши соништа. Постои еден човек што сѐ знае за нас. Постојат хартии во кои пишува што сме згрешиле. Постојат компјутери што со наши имиња ги хранат. Постојат пресуди што судовите веќе ги решиле. Постојат фотографии на кои веќе не нема. Постои една жена што се преправа дека не заборавила. Постои една пратка за нас што ја зема, раката која не ги почитува поштенските правила. Постојат луѓе што по нас на улица се вртат. Постои пријател што без поздрав не одминува. Постојат скали што под непознати чекори чкртаат. Постојат соништа што денот не ги расплинува. Радован Павловски, 1937, 2022. Зрно. Во мене живее житието на народот, а со мене и судбини по светот се пребројуваат. Да не ми остане семето во темнина, земјата да не ми ги огрубее, овенее. И низ камен отворам пат, породот кон сонце го водам. Во невреме јас знам химна да запеам, потоа кон ѕвездите да се оддалечам и да бидам вечна светлина над шари од жита и народи. Порака. Ако умрам, носете ме на носилка од метафори. Никаде не спуштајте ме. Од брегот на едно море на брегот од друго море одморајте ме. Растојанието нека плаче. Ако умрам, не ми ги затворајте очите. Продолжете ја љубовта со беззначајности слепи. Ако умрам, Мртов не носете ме во река. Во зеницата на светот закопајте ме. Славе Ѓорѓо Димоски, 1959. Ги пишувам последните стихови. Ги пишувам последните стихови во мојот живот. Од каде го гледам мојот живот? На пример, од музеите со восочни фигури. Таму има ли живот? Нешто трепери како крилја во воздухот, како завеси на лесно ветре. Има ли воздух меѓу восочните фигури? Има ли нешто што личи на мојот живот? Некој ги пишува последните стихови. Постојат ли последни стихови? Постојат ли воопшто стихови? Ги пишувам последните. Што видов? Што осознав, ако ги има во нив? Јас сум нем човек. Ова е нема земја. Ова е нема земја. Јас сум нем човек. Јас сум нем, нем човек. Игор Исаковски, 1970, 2014. Смртта има коса од морска трева. Во последно време често помислувам дека ќе умрам набргу. Тивко. Затоа на сите им велам дека ќе живеам барем уште 50 години. Слатки измами кои никого нема да повредат. Во последно време често помислувам дали да си ја исечам косата. Одеднаш. Често се гледам во сандак со мека постава, со боја на течно старо злато. Па помислувам дали на милите ќе им бидам убав мртовец. Затоа ножиците ги чувам што подалеку од дофат, уште подалеку од мислите. Кога веќе ќе умирам, нека ме таков. Со коса, со брада, како симнат од икона. Или како туку што тргнат од чанк. Навистина, нема голема разлика. Во последно време не помислувам на ништо посебно. Доволно ми е што понекогаш преспивам. Не сонувам. Ме будат птици. Нема луѓе во моите соништа. Само површини и простори. Ме чекаат со нетрпение да заиграме весел танц со смртта. Во последно време, навистина помислувам дека ова е последно време. Смртта е убава жена со продорни очи и дланки претенки за мој вкус. Има коса од морска трева. Има допири од алги. Мириса на жена која од секогаш сум ја познавал. Лилјана Дирјан, 1953, 2017. Домашен блуз. Меѓу „Подај ми вода“, „Исечи леб“, „Кај ми се чорапите“, таа се извлече невидливо од телото. Во кујната уште тропаа чиниите и лажиците. Некој спомна дека јадењето не е доволно солено. Шкрипеше плакарот во другата соба. Од радиото испаѓаа вести, посети, делегации и течеше лесна музика. Надвор беше жежок летен ден. Таа се сврте наназад и се зачуди колку ѝ била тесна соблечената кошулка и колку ѝ беше прозрачна свилата на епидермот. И тие мали дамки црвено-кафени бодежи, што ја чинеа толку налик на пастрмка. Се оддалечи уште малку. Стаса скоро до надворешната врата. Сакаше молчешком и сите зборови да им ги остави сосе кошулката. Ама надвор ја зграпчи светлината. И ѝ стана жал, многу жал, што не ќе може таму каде тргна да ги изговара гласно имињата на боите. Лидија Димковска, 1971. Милениче. Го пои со млеко во прав, а тоа сака прапрамајчино. Го храни со кашички од овошје, а тоа сака од крв и земја. го капе во корито со природен беби сапун. А тоа сака во вода осветена од верски поглавар. Го брише со памучна крпа. А тоа сака со знамето од ковчегот на архивата. Го завиткува во ќебенце со мечиња. А тоа сака во јамболија со народна шара. Го легнува во креветче со балдахин од ѕвезди. А тоа сака во лулка со куќести крстови. Го успива со приказните на Грим и Андерсен, а тоа сака локални легенди за победи без порази. Го буди со детска песничка, а тоа сака со химна повлечена од употреба. Го облекува во шарени алиштенца, а тоа сака во црна униформа. Го обува во леки чевлички, а тоа сака во цокули со боцкави нитни. Му подава топче со виножитни зраци, а тоа сака бејзбол палка со мртовечки глави. Го учи „Не лути се, човече“ на клупа во градината, а тоа сака да плете бодликава гранична жица. Го остава да се игра во песокот со другите деца, а тоа ги штипе ако имаат друга боја на кожата. Го држи за левата рака на прошетка, а тоа пред себе ја пружа десната и маршира. Му става капки против поленов прав, а тоа бара антиалерген против другоста. Му предава нови јазици за да вреди повеќе, а тоа ја плука со својот што правилно не го ни знае. Го учи на добро, а тоа го љуби злото. Го носи на час по историја, а тоа ја повторува. Му подарува куче, куц, куц. Му купува маче, мац, мац. А тоа со тупаница и го вади окото, ја плука в лице и вреска: „Јас сум Нац, Наци, Нац.“ Весна Ацевска, 1952. Со чај. Јас сум таа што зема, јас сум таа што дава чај и приказни за чајот, од билото на планината, од стрмнината изорана, со копита, шепи и канџи, од ползачи рамнета, со густ полен полеана. Јас сум таа што зема, јас сум таа што дава чај и трска за приказна од дното на долината, кај што езеро заспало, а ламја го чував сонот. Среде сонот лотос планти, а огнот е ѕвезден кораб. Јас сум таа што зема, јас сум таа што дава чај и приказни за чајот, дури коработ низ мракот над езерото запира. Катица Ќулавкова, 1951. Мајчина душичка. Упатство за чај. Се пие вудве или насамо, но не претерано често. Се зоврива, по правило покриен во земјени, бронзени или керамички садови. Дома, во таа топла и задимена чајџилница на прекипувањето. Преку, отаде и пред тоа и потоа. Потпивнувај, загревај се додека е жежок, додека си желна, шмркај, шмукај. Наши сме. Напари се. Задржи го колку што можеш подолго во уста. Шлапкај со јазикот. Миризливоста, сладоста и краснописот на длапката да ги осетиш. Дотурај пополека. Измешај го со лажичката. Желба за чај, жалба за младост. Секоја планина своја падина. Поцркнувај. Чај, бах. Чај, жар. Чајни печива, мед и путер. Чајот не се пие однога. Пиј кроце, голтка по голтка, гтка по гтка, меѓу редови. Виолета Танчева Златева, 1968. Стакло. Кога напукна дотраеното стакло на старата рерна, престанавме дома да си правиме леб, со убаво запечена корка што крцка под забите. Кај да е, ќе се срони, ќе се распадне, а ние со денови се тешиме дека може да се поправи, со ново да се замени. И конечно решаваме, се откинуваме од обврските и одиме на крајот од населбата. Во затантаното уличе одвај го наоѓаме стариот мајстор и почнуваме да му ја кажуваме маката. Не слуша зачудено. Му чури цигарата запалена во десниот агол на долната усна, додека не гледа, со насолзените очи под матната светлина на крушката. „Боже, деца,“ ни вели со глас што сака да не прегрне. „Та не знаете ли, многу одамна нема делови за тие стари шпорети.“ Засрамено се погледнуваме и излегуваме во мракот. Светот ни крцка под нозете. Напукнува како дотраеното стакло на нашата рерна. Секој миг чекаме да ни се срони, да се распадне. А нема делови за да се поправи. Николина Андова Шопова, 1978. „Брашно и ѕвезди“. Ја замесив ќерка ми од брашно и ѕвезди. И таа се роди на денот кога дедо ми почина. И сега тие се врсници, нејзиниот живот и неговата смрт. Ја гледам ќерка ми како расте и се менува, и се прашувам дали и смртта расте и се менува. Ја следам како се извишува и созрева, и се мислам дали и смртта на дедо ми низ годините се извишува и созрева, дали и таа станува полнолетна, како нежниот врат на ќерка ми покриен со шалот. Навечер ја слушам како се кикоти, додека бубачките и светулките ја скокоткаат во сонот. „Влезот е од другата страна“. Песна што се чита од двете страни. Исчезнува. И засекогаш ги остава прозорците ширум отворени. И остава само писменце на перницата. Таа се измолкнува од креветот. Утрото потоа, на оние што додека се живи спиеле со неа, никогаш не им се враќа. Таа, смртта, е непоправлива заводничка. Јулијана Величковска, 1982. „Отворена книга“. Ти си отворена книга, ми вели. Ти си кактус во форма на срце. Ти си мачка, сама и накисната од октомвриските дождови. Ти си книга, ми вели. Убава, специјална книга, која ја читам само кога врне, додека слушам џез. Ти си книга што сакам да ја читам, што избирам да ја читам за празници, за специјални пригоди. Ти си книга која стои на мојот Фејсбук букстап. Ти си илустрирана книга, илустрирана книга поезија. Ти си мокра книга. Те наврнале октомвриските дождови, те замрзнала утринската слана. Ти си згужвана, тажна, специјална книга. Стоиш сама на полицата. Ја купив само за тебе, рече. Ти ја купив полицата во Лондон. Ти си книга за специјални пригоди. Те читам кога сакам да се почестам. Но не ме оставаш на мира. Го шириш тој мирис, та смрдеа на скапано цвеќе, на мокра хартија. Ме викаш, сакаш да те читам секој ден. Те зедов од полицата. Беше целата накисната. Но денес не врнеше дожд. Моја драга, солена, осамена книго, ќе те отворам утре, ќе те читам задутре, ќе те прочитам за два или три дена. И тогаш, моја книго, едноставно ќе те вратам во библиотеката. Никола Маџиров, 1973. „Одвоен“. Се одвоив од секоја вистина за почетоците на стеблата, реките и градовите. Имам име што ќе биде улица на разделби и срце што се појавува на рентгенски снимки. Се одвоив и од тебе, мајко на сите неба и куќи на безгрижноста. Сега крвта ми е бегалец што припаѓа на неколку души и отворени рани. Мојот Бог живее во фосфорот чкорче, во пепелта што го чува обликот на пресеченото дрво. Не ми треба мапата на светот кога заспивам. Сега сенка од класие жито ја покрива мојата надеж. И мојот збор е вреден како стар семеен часовник што не го мери времето. Се одвоив од себе, за да стасам до твојата кожа, што мириса на мед и ветер. До твоето име што значи немир што ме успокојува, што ги отвора портите на градовите во кои спијам, а не живеам. Се одвоив од воздухот, од водата, од огнот. Земјата од која сум создаден е вградена во мојот дом. По нас. Еден ден некој ќе ги здипли нашите ќебиња и ќе ги прати на хемиско чистење, од нив да го истрие последното зрнце сол. Ќе ги отвори нашите писма и ќе ги реди по датуми наместо по исчитаност. Еден ден некој ќе го размести мебелот во собата како шаховски фигури на почеток од нова игра. Ќе ја отвори старата кутија за чевли во која ги чуваме паднатите копчиња од пижамите, недотрошените батерии и гладта. Еден ден ќе ни се врати болката во грбетот од тежината на хотелските клучеви и сомнежот со кој рецепционерот ни го подава далечинскиот управувач. Туѓите сожалувања ќе тргнат по нас, како месечина по заталкано дете. Јовица Ивановски, 1961. Никогаш стар за старки. Првите старки ги купив во Трст, 1978 година. Беа црни и високи. Вчера бев на матурска во старки, бели и ниски. Речиси 40 години дружба со моите стапала. Не е мала работа. Си се замислувам на 80 години, подгрбавен, бастуносен, во старки во боја на хортензија или на иловица. Или старки во бојата на смртта, ако таа кучка воопшто има боја. Можеби во некоја од 100-те нијанси на бледо. Ѓоко Здравески, 1985. Слобода. Дедо ми со тараби си го омеѓи дворот и така доби парче земја. Ама го загуби светот. А потоа почна и тоа свое парче земја да го преградува и да им дава имиња на бавчите. А јас бев дете и најмногу ги сакав вратничките што ги спојуваа. Забодуваме колци меѓници. Цртаме карти со некакви граници. И ставаме таму луѓе што ни буричкаат по торбите и не прашуваат каде патуваме, како да им е тоа стварно важно. „Где се путуе, Гојко?“ ме прашува меѓничарот во 5 часот наутро, а јас уште неразбуден му велам: „Дома.“ А си мислам: по земјава или угоре-удолу? Во просторот или во времето? Сега или секогаш и во веки веков? Векови сме далеку од слободата. Затоа што сѐ уште од туѓите синџири се ослободуваме и не го чувствуваме во утробата клучот од ќелијата во која сме заробени. Забораваме дека кафето што го пиеме за да се разбудиме е содржано во талогот на дното од шолјата. Секој ден за неа зборуваме, дури и да запееме се дрзнуваме. Само тоа го правиме болни, со страв полни, наместо со љубов.